Партијата Левица денес до Државната изборна комисија поднесе предлог за граѓанска иницијатива за распишување на референдум. Прашањето е дали сте за продолжување на преговорите со ЕУ со прифаќање на собраниските заклучоци од 16 јули 2022 година. Според законската регулатива, 150.000 подписи треба да се соберат за 90 дена. 150.000 подписи, согласно нашиот закон, треба да се соберат за во рок од 90 дена. И после бирократските бариери се надеваме дека тие ќе бидат брзо собрани некаде до крајот на оваа календарска година. Од Левица се надеваа дека нивната иницијатива, односно предлогот, нема да има иста судбина како и оној на ВМРО-ДПМНЕ и дека спикерот Талат Џафери ќе постапи според ингеренциите. Па не очекуваме затоа што тој нема такви ингеренции. Но доколку во некој сценарио тоа се случи, ние најавивме дека целосно ќе го блокираме собранието и мислам дека тој нема да се дрзне тоа да го направи. Ќе видиме, бидејќи не можеме да предпоставиме, тој си леджиски го толкува и уставот и деловникот, тој не е надлежен за тоа што го прави, имено тој е надлежен само да ја прими, да види титулари, адресат, дали е тоа правилно, дали има минимум законски подписи и потоа ја проследува до комисија. Толку се негови. Доколку иницијативата, исто како и на ВМРО-ДПМНЕ, биде отфрлена, од Левица најавија блокада на собранието.